Ние сме модерни гладиатори, каде што не гледа публика, у арена сме и гинеме внатре. Вау, луѓе, седум тренери, тоа е тоа. И сега, брат, јас доајам, седум тренери. Што мислиш, што се деси? Ако сакаме да бидеме спортисти, ти излегуваш, се однесуваш, доаѓаш, сите добар ден се кажува. Најкултурен на свет, нема стоење у место. Не те разбира доволно. Он кој ќе те види тебе како ти функционираш, тоа е тоа детето што му треба му го даја. Повикам, саше земја топката, ја зима, јас оке за крај. Да ме мава сакам, не? Да види бам, да мава, тоа треба да функционираш. Го пуниш цело време, така треба да функционира секој тренер. Колку многу е многу? Ја мога знам погледот на детето кога ќе погледне у жица, знам кој родител дома му препричува на детето. Не игре у мало фудбал. Кој бе не игре у мало фудбал? Мене тоа најголема травма што ми ја направи. Кај го засакав јас. Остаме да играм фудбал, бе. Остаме без престан да играме. Што ако сум уморен, ќе изгубам, па ми е гајлеве. Луѓе, дајте да тренираат, да ве не знам, 10 тренинга неделно нека прават. Маичките одат доста добро и за таа цел се договориме да воведуваме нови дизајни од време на време. Имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Инстаграм профилот на Байкерот и Кросфитерот. Примо предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при примо предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Кај си бе, кире бе! Година и нешто, човеш. Година и нешто. Шо има ново? Да не ти се верува, брат. Шо има ново? Гледи на нас и еве ти го. Не ти е прв пут да. Да, готово. Почињаме? Почното е? Почното, сега ќе откриеме сега за тебе. Кај си сучал волку? Кога си сучал волку, човек? Брат, ово е Сега от такмици. Сега от ФФМО тренинзи седење. Ама... Не само такмици, и тренинзи. Абе, тренинзи еден тон. Да, добра, да. Тренинзи, помагаш е црн. Клан плюс, не сум нешо бело. Шо биваме? Шо се дешава? Брат, година и два месеци. Роден ден се година правиш? Година и два месеци. Вчера беше роден ден, да го направивме една година. 11 мај почнавме прв тренинг. Се... Фирмата ја отворивме. Отворивме фирмата, дента се погоди да бидам тука. Дента идеш за епизодата или снимавме? Снимавме ден. Така баш кога ме прашавте, викаше бе како, вика кога ќе пиде, како ќе пиде, викам бе денеска отвараме фирмата, и отворивме денеска фирмата, доаѓам на подкастот, така беше. Свари ситуација, да. После не знам сега точно кога беше, после недела две мислам, сега не знам како беше сега со времево. Пројде недела две или месец, не знам да пројде, почнавме првиот тренинг го направивме. Така беше? Водно, да. Првиот тренинг го направивме, имавме 11 дечиња негде. Пријавени ушло дома. Од како беше, се пријавиа? Тоа беше рекламата, нели? Идеше, вртеше рекламата и сега брат, дечињата наши реално на старт беа 11, беа 3-4 што гледаа од реклама, што дојдоа, другото беше ваши деца. На Саше внук на разбираш, да, пријател мој најблизок од дечињата, да, и тоа беше таква стари на старт ситуација. Имаше 11 дечиња. Прв тренинг е прв тренинг, прв тренинг бевме малце, мислам, знаеш, тие се све почетници. Буквално ние сме сега работиме. Е тоа, беа деца што играле негде или прв пат со фудбал се сеќавам. Прв пат имаше едно дете, се мислам дека што играше и дека што сега дојде кај нас од друга екипа, меѓутоа знаеш како, тие се на пример дечиња, ние секој отворивме, тие се дечиња каде што оти биле во друга екипа и сега таму не биле да речеме, мислам сега да видат 40 дечиња, оне на крајот негде, ке што веќе знаеш, играт, да не играат и сега си бара среќа, да. И дојдоат и викам 3-4 дечиња имаше што не ги познавме, другите ги познавме и тоа што беа и многу од нова школа. 2014-15 беа највеќе, имаше 2013 имаше дечиња, ама тие беа од нова, од оваа школа, осредно, поради тоа што е Саша не сме. Кај што сте вие вама? Да. 40 години, плюс да, минус едно. Па да, ја и Ортаков мој што сме си водно некс левел и све заедно.
во Нова сме исто, правиме таму авторско активисти, нели кој што ви кажав таму, ќе правиме се овие што не гледаат дечињава, што им се свига како сме работеле таму, повеќе не ми на забава теравме и дојдоа дел. Дел дојдоа и затоа викам 3-4 што не ги знаеме. Дечињаш, а другото беше све на наши блиски. Тоа ви беше планот одма со таа таа возраст да се почнува. Па да ти кажам право, да, да, ради тоа што знаеш како ние гледавме кои генерации ќе ни дојдат. Кој на првични кои генерации ќе дојдат, зашто имаш уште само неколку дена, дали недела дена се, затоа викам не може да, дали недела дена имаше, кај што можеш да пријавиш екипа на ФФМ, тоа ти е надпреварување, кај што децата највише го обожаваат, надпреварување на ФФМ. Се собираат нели од сега детска лига, се вика, се собираат свака част за ФФМ. Детска да, лига. Да, детска лига на ФФМ се собираат екипи. Тоа мора да ги цела Македонија сите школи дарно, да. Не знам дали си бил, имам, не сум бил, ама звучи гениално. Секоја чест, онака мене ми е, ја не да, знаеш. Јас ја имам многу пофални зборови за тој, ќе зборам у тебе да, на подкастот, ќе зборам шо... за ФФМ. Не знаеш колку деца екипи брат со презимиња на дресови мерак да ти е фудбалерче. Да, има имам паралелна такмица. Многу имам брат по 2-3 илјади народ што доаѓа, што прва лига го нема. Каде бе тоа човек? Тоа се трибини цели. А авиончето аеродром, ти не молиш че? Ти е игралиште со натака. И вага се, така, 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 така. И вештачка треба се, тие се нареди. Например, генерација овде 2013, 2012. Знам цел комплекс, ама... Сабота недела, помини од 9 сабајле до 3, нема застој од утакмици деца фудбал. Ја не може да си поверувам. Да, они се од сабајле до вечер. Од сабајле до вечер се тие таму што работат луѓето е хаос. Ко проект баш лани почна или си постоеше? Јас уште кога бев пред 7-8 години, да, и пред тоа има. Значи, ама вие таман на време го регистрирате клубом, да, за да може да се пријавите. Ето така. И пријавите екипа? Брат, 7 дена има и сега гледаме, викам, што ќе правиме, се шим лукам, знаеш, има 2015-2014. Највеќе, викам, ќе ги пуштиме, викам, па со надеж дека ќе дојдат, знаеш. Со вие први. Ќе ги пуштиме, викам, една генерација 2014, една 2015, пријавуваме екипи, тоа е тоа. Пошто ти, например, ако не ја пријавиш екипата до рокот, добро. После не можеш утек на сезона. Да, а, да, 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 не можам се, например, ептен сега некој ако се откаже да се деса, а, не знам, не, сплет на околности, па после да... Е, ама ти можеш да пријавиш екипа, ама децата во таа екипа после ни стекот на годината може да се... Е, да, тоа како сакаш. Составот можеш да си го менјаш. Да, де, нормално, јас ја пријавувам само екипата, па, не ги пријавувам дечињата како по име и презима, да, така мислиш ти? Е, тоа, не, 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 јас ја пријавувам екипата како екипа, да, после тоа си пустам деца. Си ги регистрираш децата, си бараш лекарско од нив, мораш да приложиш дека е регистрирано кај тебе, комец има заведени си се дека се регистрирани, дека има лекарско, мислам, справат прегледи, спортска медицина и тоа е тоа. И сега првиве деца, ем почнуваат со тренинзи и одма у надпрвар. И чека, вие нема. 2014-15 пријавувате? Да, брат, и тоа што знаеш. Немаш 14-та екипа реално деца во моментот. Немам, брат, знаеш како немам ри тоа што поише ми се 15-та, 14-та беа малце, поише ми се 15-ти, сега може од 15-та до 14-та, пошто се помали. А, знаеш, една година. Да, помали со 16-та, имам што 16-та убацев у 15-та. И на старт и ајќе тргаме. Да, веќе реке тргаме, знаеш како почиња прв трен. Сега ти нели реално сме работеле е со селекција сме. Со најквалитетни деца next level, знаеш какви деца доаѓаат Огин. Значи најдобри деца од цела Македонија доаѓаат. Дако ти кажам дека од Неготино ми доаѓаат, од Дебар деца. Жаре од сега доаѓаат у next level. Ја викам, само опак ќе се вратам. Викам, абе, на Исјавам, абе господи, ја викам, знаете, викам, ние сме у Скопје, знаеш кога, викам, од Неготино, кога. Абе, вика, ќе дојам, ќе си го вратам. Си дно е, прајте, не си го враќа. Разреваш, не е слевал, да, да, да. И са ние на тоа, на таа цела селекција, све доаѓаме со почетници. Пап се пука на фафа. Се паѓаме, много беше интересно. Ама вие имате искуство и со такви деца. Нормално, нормално. Саше беше тренер, не бе паднато од Марс да биде. Не, не, не. Ние бевме, знаеш како се пуштаме, па прв тренинг тоа верглање, знаеш, но не може да се заставиме. Зборење, зборење, без песен трчење. И оставивме добар печаток на првиот тренинг. Знаеш како имаше добри коментари, ми тек направивме да, на група, имаше, да, родители, направивме добар печаток. Сега ние реално не знаеме многу од next level, ама не беа, знаеш како родители на старт не беа без скептици младца ради тоа што друго е да бидеш ти тренер во некоја екипа или друга една работа ми е индивидуална, друга е да оформам школа. Не разбираш. Преј тоа што ти сега на пример, они да, има дечиња што се почетници што на пример него нема никаков ризик. Јас ќе дојдам вика со децата. Знаеш ќе си дојдам ќе го направам тренингот, па ако биде биде, а ако не ништо, ама да, вика, не ама, било знаеш, во екипа, е потешко да дојдеш од квалитетно дете да ти дојде од друга екипа. Кај што не му е познат терен, не знаеш ти колку ќе обстанеш, не знаеш ти со што се среќаваш, не знаеш ни како си спремен финансиски, не знаеш ништо, да. Он вика, и овие се бомба.
Стварно, ме разбираш, склопот, филозофијата, све тоа што го работат е бомба, све. Ама, ама кај знам што ќе се деси. Да видиме. Утре ќе ме остане улица, ме разбираш, кај ќе барам ја после. Па, хајде, 6 месеци, пак враќа се назад. Не е тоа, тоа. Знаеш. И да, македонска работа отвори, затвори стално да, мало, да, така да. Тоа е брат, прави... има, има 70 кусур школи. Реално, кај што се отвара, затвара. Да, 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 фул. Ја не ми се веруваше. Фул. Е, са добро што не се толку, например, познати, што си работат по, по 20 деца, 30 деца максимум, разбираш? Тие што никој не ги знае, реално. Ама тие пак се чувствува, така? Да, бе, се пријава, ако може, ако си на пригенерација, се пријава. Топ, браво. Да, да, FIFA ме... Дали ти се тие први 11 деца уште со тебе? Вака, тие... Или чека, 11... како е са, ако, ако он порасне веќе... Не, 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 супер си се, тие си се. Има, има дечиња ми се, тие... Генерацијски е 2014. Е, сега, например, имаш, знаеш кој не ми се? Секоја си играш со твата генерација. Ама ти као клуб секоја година треба као нова група... Да идаш, си доаѓаат. Значи, сега имаш 2, 3, 16, 18. Поише клупи водиш. 2018 бебиња, кан. 18. Леле, 6 години си. 5-6 години, бро. Сега колку групи водиш денес? Вака, ние ги, ги правиме сега, групите ми се, например, 18, 17 и 16 ми се вкуп. Една, една како група. Како една, еден, еден термин. Втората ми е 15, 15 се повеќе, дечиња се се собра, послиде 14 и послиде 12, 13. Добро, е, сега поводам. На старт, пошто ме праша, нели, дали, ми, дали продолжува да тренираат деца, они се, тие што се помалите, сите се тука. Меѓутоа, поголемиве, поради тоа што од нова дојдоа, разбираш, не дојдоа од нова, немам ја генерација за нив. Уни дојдоа од Зелба, знаеш, ја немам генерација на старт, ја не можам да примам 2011. Да. Не можам ја 2011, им реков. Слушајте, дечки, уште на старт. Слушајте, дечки, ние ќе имаме све, меѓутоа на старт ние не можеме да пријавиме таа генерација, ги немам тие услови за, за тие генерации постари, пошто беа постари од, од нова. И дечки, добро, добро, потренираме се и си, си се откажа. Дали, они, знаеш како, они, не, они беа тоа што не почитуваат, не сакаат од вама нови дојда, као повеќе чезна направи, знаеш, деца. Али тие што беа помалите, тие си останат. Така, затоа што да. Си имаат сега делот влегле у, у шема. У бубањеца у шема. Да, јас, да. Јас ти кажам, ние кога, кога почнавме со тренингот, само знаеш, пошто се знаеме како дишаме со, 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 со Саше, буквално, брат. Значи, ние ги правиме тренинзите, се случува да дојде ке мене дома, јас идам ке него да правиме од, од прва до последна минута треба се знае буквално што се прави како. Си ги знаеме сите реакции, 10 години сме да речеме секој ден со тренинзи, знаеме тренинг план. И, и, и само ке го погледнам, викам, и он, знаеш, ме, ми враѓа поглед што се дешава, луѓе. Децава не знаат, мислам, знаеш како основ, нај, од нула си го земал тоа. Знаеш, од нула, викам, ла, затоа ти кажа, селекции правиме, водиме све и оденешка дојдеш од од нула. Те паш работнички. Леле, колку работа има, викам, не, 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 колку работа жаре. А, тоа е почеток. Да, на почеток пра тренинг, колку работа имаме, од нула почињаме, пак, хајде. Ама, па најубаво е така. Ама, чекай, прв пат ти е да тренираш деца од нула? Не, не, не. Ми, знаеш како, јас сум ги тренирал, не. Ама јас имам селекција, и он ке ми дојде, например, од нула, јас го тргам посебна, ке што сум бил нели тренер. Не, зборам за деца што не знаат фудбал да играат. Дали друг пат си тренирал дете што тек сега учи фудбал? Да, сум ги тренирал, али да, вака сите одеднашка да ми бидат не. У некс леле. Сите одеднашка, знаеш. Кристи го прати Марче син му кај него на така не за некс леле. Да. За ама индивидуал. Се запознае со фудбал. Е така да Марче, да. Марче си игра у ФК Карев, да, друга школа. Да, е многу добро дете. Многу добро дете. Не, сори, добро, добро ме, ама цела група. Ама група е до прва учи фудбал, тоа е друг филм. Ништо не знаат. 10 дужици замисли одеднаш. Да, знаеш како они ништо не знаат, буквално он он сега почиња ти, он не знае со што се среќа, како прво тоа е голема травма. А бе, знаеш, доаја е просто рвка да се пораш. Доаја и сега, ние тогаш беше све на смеја, за фрканција и како што ти да тренизите се позвам. Ама вие го очекувавте тоа, дека, окей, ки ни се пријават, цела група шо помна немаат фрканција. Знаеш како, ке мораме да го, да го издржиме периодот. И тоа што, пак ти викам, навиката е, ни сме створили на многу квалитет, и оденешка доаѓаш каде што е. Од нула. И за колку време за игра деца? Од тие играат цяло лига некој? На ФФМ? Е, па, играат и тоа сериозно добро. Дебе за зборим година? Збориме за, дојда и плюс некој дечиња од, добро, да. Да, од други клубови и збориме за, сега зборам за сварно сериозно веќе надпреварување како што ние можеме се носиме со... Што значи играат сериозно добро? Деца што се 10 години? Знаеш колко како, го тепавте најдобриот тим? Имаме, имаме,
И е па вака, знаеш како, ние се тоа знаеш како ние се рамбиме 0 на 11 1. Тоа беше жере вака. Да, имавме прва полусезона 10 утакмици, 9 победи, 1 пораз. Е па со деца што туку научиле да играат футбол. Па со сите што само што знаеш тоа, ние сме. Не, се бај човек, чека малце. Ама тоа збориме за една генерација, имаме со две генерации таа. Ама ти како така? Тоа знаеш како? Јас мислам дека Кире Мориње. Не е тој момент. Знаеш како, не е тој момент, ради тоа што ние сме она психо, ја ми ли првиот пат што го зборам психопати. Реално, јас сум психопат. Ја дури навечер сум си навечер вака си доаѓам и си викам добро бе. Многу сум нападен, сваѓаш, јас стварно сум во моменти многу нападен, значи сакам како пружам све, па жарен спрема децата или да, многу, знаеш како ја не го оставам, знаеш што сум јас излуден од тоа што премногу го сакам тоа, ја не ги оставам децава да сакам секој момент, еј како си правам ја мобат, еј слушај, вчера можеше да го направиш тоа, тоа без престане змуавето, ме разбираш, секој момент наеднаш, да, секој момент сакав многу брзо, знаеш како и стварно така се видиш, сакав многу брзо да стане добар впечаток дека да почне да ни верува дека процесот е тој. Дека ќе видиш што се деси за 2-3 години. Тоа сакав да мора ми толовиш како изгледа тоа у пракса, стварно како го применуваш тоа. Како епа вака. Извини, они ти доаѓаат на тој сат колку? Три пати неделно? Три пати неделно и сабота ја правиме како тренинг или правиме надпревар меѓу себе, дали надпревар со некоја екипа друга или добро. Тие што не играат на ФФМ, а тие што играат се на ФФМ. Прво секако доаѓаат, седат саат, саат и пол два. Па да, они доаѓаат пола саат, да речеме ако дојдат пред тренинг, остануваат уште еден саат правиме. После тоа имаме нели секогаш муавет и секогаш ги држам, сакам да направам со секој дете муавет. Е па тоа е практичната примена. Да. Е што правиш со секој дете муавет? Па вака, кој е добар? Да, ја знаеш како ми беше целта поради тоа што ти викам сакав многу да смениме нешто овде, да бидам малку поразличен. На секој тренинг земав, јас, сеќавам се ќе кажам колку сме тимот. Јас Саше, Виктор е тренер за голмани и уште 4 дечиња што дечки 20 години што ние ги трениравме од Волкави колку што се сега овие. Таа добро. Ние Волкави, ја и Саше ги тренирав, си ги земавме пошто знаат како функционираме ние. Знаеш? Е сега на тренинг влагаме и обавезно мораше да има сега веќе мора да има 7 души на терен. 7 тренери. Седум тренери. На 20 деца. Имаше стартавме со 7 тренери, се може да не секој тренинг има 7, нормално, има 4, има 5, али под 4 многу ретко се случува да има по 4. Минимум од 4. Па тоа и сакам да го постигнам, брат. Ќе биде како коледж NBA у знаеш како и знаеш ли само ти кажам каква е ситуација, каква ситуација се дешава. Знаеш колку е смешно, ради тоа што јас тоа на пример сум го гледал секогаш у око ми паѓало тоа кога ќе отидам на некој турнир и кога ќе видам, знаеш како, доаѓа на пример Партизан Звезда и сиграл за Партизан Звезда, Динамо било кој не знам, да, они доаѓа 7-8 души, зашто го прават тоа? И се си размислуваш што го прават тоа, секој посебно разговара. Има време. Јас на пример на тренинг со ако имам 7 тренери, ја имам време со секој дете да разговарам у меѓу вежбата. Да. Разбираш? Значи, јас можам да му дам него мотивација, ако сум сам. Ја не можам тоа да го направам. Не можеш да се. Разбираш? Јас на пример се, еј, добро, мирна ми е главата, таму има 5, гледам дека функционира со овој тренер. Океј. Го гледам овој да. Овие 20 тука се сумен, дојди малце, 30 секунди. Еј, вчера ова се деси, молим те, размисли како ќе правиш. Размуш, дам. Во ја продолжува. Разбираш? И со секој дете гледам од прилика да биде да разговарам и со нив многу често. И сега ти зборував, ние кои идеме на пример, вака ги гледам по 7-8 тренери, викаш, и знаеш, има зашто, разбираш? Има зашто, да. Друго е кога детето ќе се осеќа, они се осеќаат деца многу битно. Разбираш, многу битно кога ќе дојде некој 7 души кога ќе доаѓа со тебе на утакмица, кога секој различно ќе разговара. Прв турнир идем, многу јака ситуација беше, прв турнир идем, не знам што беше, не битно. Надвор кажува, брат. Не, тука ми кажува, се знаеш, наши брат, лучно се. Наши, знаеш ти кога ќе отидат на пример на тренири, кога ќе се вратат, колку се воодушевени родители, тренери. Вау, луѓе, 7 тренери, тоа е тоа. И сега брат, јас доаѓам, јас го сум го видел тој, ние доаѓаме 7 тренери. Па, доаѓам 7 тренери. Што мислиш, што се деси? Иди ги глумата. Умреат гомнелени. Ова глумата, бе, се отвориле, што е, ова бе, 7 души. Да, бе, јас ја дознам, разбира ситуација, не снимаат, не снимаат другиве, дека нема појако, другиве тренери не снимаат, као види ги глумате,
Човече, види ги глумата, вие дошле 7 души, што е ова, кај ова? Па цела мали, па нема порава. Ама тој е, тој е луда работа. Знаеш, е се ти отшо, луѓе, јас отшо сум градски теран, брат, дека... Да, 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 е, да си бежи, тоа сега да го кажем. Сија имаат мувата на гапа, да, но, се знае дека тоа е правилно, брат, тоа е правилно. Значи така си... треба функционира. А он не може тоа да го направи, не може да собере таа, не може, треба да платиш бото. Треба, а и треба деца денеш. А треба да видите со 7 тренери, кажеш, браво, е неги конкуренција. Е па доаѓа мај веќе го викале. Па доаѓа, доаѓа сега, доаѓа индивидуално. Виделе Ѕвезда. Па така де, да. А нашите веќе ги видат Ѕвезда, викаат, вие Срби ве работате. И доаѓаш во Македонија, македонска екипа на македонски турнир со 7, и истиот тој шаглон. Ке јаде гомна, да. Да. А Ѕвезда што во Србија нема мое недостиг на него. Да, да, брат, тоа така е, тоа е така правилно. Овде глуматање. Разбираш, да. Само е правилно. Како ме нервира тоа е. Ама тоа секој. Знаеш како колку е тоа тежок менталитет овде. Овде, овде, овде ќе збориме за тоа, овде, овде е хаос, брат. Овде знаеш колку треба труд за да можеш, колку треба едукација, многу треба да се збори. Но мору треба да им ги отвориш очите на самите родители. Ја многу сакам да седнам, ама знаеш како, од толку многу обврски нема да седи да разговараш, бе, да. Знаеш, по 25 години сум го прошел тој процес. Они не прошле, тоа, они постар од мене и поискусен за некои други ствари, не можеш овде. Овде сум 25 години секој ден. Не можеш да се носиш и не можеш да ми кажуваш како функционира совлекувална, не можеш да знаеш, не можеш да знаеш како функционира внатре кога си знаеш у тимот, не можеш да знаеш како, не можеш да знаеш кои слабости ги има детето, не можеш да знаеш кои предности, не можеш погледот му го знам на детето. So, погледот му го знам, погледот му го знам кој родител, они не се свесни дека ја му го знам погледот на детето, кога ќе погледне у жица, знам кој човек, кој родител дома му препричи на детето, знам. Верувам, знам. И тоа има, и во фудбала. Што спориш? Тоа се таа најмногу. Не, ја мислам во тенис дека е поише зашо да индивидуално. Абе сегде кај што има искомплексиран родител и дете у спорт, сегде го има тоа, веќе. Стално имало тоа во наше време на тренинг, да, ја гледа тренинг цел тренинг. Да. Што мајка ба? Вечната војна таа моја. А у Црвена Ѕвезда знаеш што брат? Клучна врата родители. Ајде. Жре. Знаеш како? Не даваат, не дозволува. Јас викам, ние како овие не се сениори, овие се дечиња. Ве дечиња, ние го представуваме клубот. Како јас, така децата, така и родителите. Сите заедно го представуваме клубот. Ради тоа што тие деца, ако во случај видат неодговорно или лошо понашање на родителот, не знаете како емотивно делуем тоа на детето. Тоа е нешто страшно. Како на некој потек? Како мислиш? Како, например, на утакмица, се случува, се, да, или на утакмица, или на тренинг се случува, например, од родителов, не знам, викање. Шутни или подари. Брае, да, тензија, стварање. Аха, родителот не... А, окей. Да. Пошто он има многу голем ефект на него. Знаеш како? Он му е родител. И он мора, значи, знаеш како ќе се... Он повеќе него ќе ослуша него мене. Како се справуваш у таа ситуација? Па, оти знам дека да се случува. Да не идам до тие... Да, знаеш како? Многу сум искрено ригорозен. Многу, значи... знаеш како? Делувам многу и самобендисано од страна. Има, знаеш како, има први што се напри состанок, ќе кажам од поблаго, пак идам по гон. Се напри состанок на родители, првиот состанок беше тоа дека дека оставете ги деца за нас, ради тоа што види, јас сум таков тип на човека што постава ќе што ги ние, двајца, секогаш кога зборам и за мене Саше да знаеме дека зборам. Така, значи да. Ние сме тие што ги поставиле принципите на работа и такви сакаме да бидат. Јас затоа ја отворив школа, заради тоа што сакам тие принципи да се следат. Им викам, слушате се. Значи, викање према дете. Кажување како треба се игра. Викање према судија не постои. Друга. Не постои, знаеш. Ради тоа што да не биде првично беше тоа да не биде индијанско мое понашање, ради тоа што знаеш како, ако ти мене не ми испочиташ и не испочиташ мојата школа, можам да направам. Ја да не ти испочитувам пред било кој. Разбираш? Да кажам гласно пред сите што е таа ситуација, ме разбираш и готово. Да, заваш. Значи ова ти е јасно искомуницирано, јасно, на почеток, да, јасно искомуницирано, да, добро. Јасно искомуницирано, и тоа што знаеш како тоа, ти на пример сега јас ако му кажувам на детето како треба да функционира и да игра. И ти од таму му кажуваш, се дешава хаос. Детето не може, нема теоретска шанса ни 2% да пружи тоа што го, што да. Може. Не може. Чорба, не може. Тоа што знаеш како мене ќе ме фати инат и готово, тргам, излегува од игра, крај. Е, сега, ја го кажувам тоа на состаноков и супер има почитување. Се дешавало некои ситуации, имаше кај што се случува некои моменти, меѓутоа
ги пресековме одма, ги пресекувам одма, моментално, моментално во школата наша, првата цел ни беше да направиме дисциплина кај децата и кај родителите. Ако го постигнеме, викам, правиме мове со саше, дисциплина кај децата и кај родителите, сме постигнали све. Ради тоа што јас у таква атмосфера можам да дам 200% на децата, они ме ми вратат. Само така. Ако бидеш тама. Играме со различни екипи, каде што, брат, нема ти се веро родителите, што се случува, тоа индијанци, бе. Тоа си индијанци, бе. Тоа е катастрофа. Ово е мла... Спориш се за други клубови. Да, за други клубови. Да, и дојдовме у ситуација, јас сум премногу горд на тоа, што постигнавме таму голем успех со нив, ради верувате дека тоа е најголемиот успех, кој ќе постигнеш во мали категории, кај родителите, кој ќе допре дисциплина, кај се напри заедно со седрични и ние комплет како единство, тоа ше сам успехот. Другите, ти не знаеш што за случај играат со нас, вриштење, пискање, наши весе, бомба. Зуц. Бомба. Да, бе, и родителите, така и родителите на кои што си им ги објаснил принципите, го гледаат ефектот у живо. Да. Еве што се случува, да. Ако сме ние смирени, други веќе се понашаат како индијанци и затоа ние ќе доминираме. Так. И родителите од страна ќе видат индијанско понашање и каже, у, ова ние ли сме? Не, вреда. Е, тоа, тоа, да, да. Ја да. Имам видено човече на мрежата вака, обесен еден, таа, нели, тука кај фавама, застана, и го коуча детето, подај, улево, сеа, сеа, шут, шут. Тренерот овде стои, многу е глупаво, знаеш. Не, сеја, не е вреда, викам... не е вреда. Не е ворец, нема потреба. На секој му е незгодно, на тренер му е незгодно да иде на родител да му се обрати. Овој без дете обзвук. Во рачуна и готово. Дотидено е дете. Да, ама татко му само ти влошуваш, они вложуваат толку многу во децата, така. Он стварно како родители вложуваат, ама не сваќа дека они со тоа го светоа, сето е блок што го направиле. Го фрло. Го фрло, да. Го фрло. Ти односот, знаеш како, гледам подкасти многу често за дечина, за психологија. И знаеш како, вика, аве, за еден шампион, едно дете, да може да се развие како што треба, за да биде шампион, он треба да почне да се однесува и надвор од теренот, исто како што е внатре. Е, сега ти, вика, како може детево да го гледа родителот, ова да дава, да го прави тој таму, тоа не е, тоа не е циркус. Не е понашање. Тоа не е понашање, во псување, викање. Да, како ти мислиш дека на тој влог што си го направил, кај го изградиш како личност? А он треба да биде децата се различни, им викам. Вие сте различни дечиња од другите дечиња. Морате тоа да го сватите. Ако сакаме да бидеме спортисти, ти излегуваш, се однесуваш, доаѓаш сите добар ден се кажува. Доаѓа се најкултурен на свет. Знаеш како? Уште не можам да, знаеш, ајде, тоа е многу, тоа е веќе друго ниво. Родители најхе што мразам, ама тоа не е сега го кажувам јавно. Најхе што мразам е жара да дојде со пиво. Еј, знаеш како? Јас не можам тебе да ти забранам или јас не сум ти тебе апсолутно никој за тебе ти забрана да не пие. Али гледајме сега, ти доаѓаш овде, вадиш кеси пред децава. Спортски настан е жаре. Знаеш како? Многу е одма неозбилно се. Одма ми е некако неозбилно, знаеш како? Тоа Множење со нула. Да, множење со нула. Така. Јаре тоа на прва лига утакмици на кај е што. Ама жаре тоа си сеньори, ова се родители на дечиња кои што ги носам. Знаеш, поиша ти изнервирам. Ај. Исто вака, детска атлетика, тренингче, надвор, едно игралиште у Лисиче, не 10-14 години, 6-7 години деца, тренингче, детска атлетика, трибинче со два реда, 10 родители, 7 со цигарата. А тука е стазата кај што трча. Значи ја одам и сите овие дечиња си трчаат у чатот цигари. Ау. А јас сакаш уште нешто плюс да ти кажам за ова. Што се случува? Немој. Само ова е жаре, ова е врвот. Ај родители. 7. Не можев да верувам што гледам. 7 и се ајде да не зборам. Тука мојве деца седат, јас секогаш доаѓам ние некои 45 минути до сава време пред. Да биде наместено да сакам да се осеќаат како да се најбитни на свет, знаеш. И доаѓа до таму, сега позајме на друга екипа, тренерот го чекаат, касни нема врскат, касни човекот. Од таму иде, бра. Зере, со цигара? Со цигара, ама не знаеш како раширен со цигара. Касни го чека, дај го тренерот доаѓа. Со нив им премове туши цигара. Ајде. Ај објасни. И дување од деца. Не. Објасни го тоа, како бе ти ќе кажеш утре, ким кажеш на децата што како треба да функционираат, што треба да јаде, како треба да пие, како треба да се однесува. Кој тренер не го прави тоа. Да. Ај објасни му на дете здрав спортист.
И знаеш што ќе му каже? Не, ме, гледаш што правам, слушаме што ти кажу. Што е тоа? Остај мој, нема појако, моето заврши. Моето помина. О мај гад. Вие, вас вие време. Страшна работа. Многу лошо. Страшна работа. Е, затоа и го правевме, нели, ова предавање, ова што беше? Да, сужар правевме. Имаше ли ефект тоа нешто? Деца пазат ли рани? Брат, има ефект. Да, имаш и прошлиот пат, и прошлиот пат имаше, и се има. Дали имал ефект? Некел благо да јаде после тоа. Да, има ефект. Жаре рече, не треба лажат благо. Готово, крај. И чекај, чисто... А за децава не знам. Значи, од таа првобитна група од 11 деца, денес имате? Денес имаме приближно 120. А ме, не ми е чудо што знаеш, да, се бори. 120. 115 имаше до пред некој ден. Кога ги тренираш, бе, тие, човек? Се имаш, сега, до пред некој ден имаше. Генерацији се тава. Ама не, за термини? По колку група? Епа, зато викам, сега они, знаеш како, да, 4 тренинга, може да се 4 тренинга правиме. Да, може да се случи... Плюс да направиме некога се случува ред, кога да направим и салата, ако... Да ги отделиме, например, и салата, уште некој плюс термин да се стави за плюс, ако нешто ми треба за недела, за некои моменти таму кога што ги поставуваме. Али... Чек, значи, колку групи се? У колку е распределено тоа 2018, 2017, 2016, 2015, 2014, 2013 и 2012. Седум групи, окей, okay. Нешто помасло од 20. Генерации, зашто ги имаме. Седум генерации. И сега чекам да заврши завршново и почнуваме од септември, пријавам сите генерации. А сега кои ти беа пријавени? 2014 и 15 тие што дојдоа. Само две? Тие што дојдоа 5-6 деца. Аааа! Да. Ти ја не можев да пријавам. Ти сега ке моеш од наредна сезона седум селекции ги има. Да пријавиш. Ќе биде напорно. Ќе биде напорно, али ќе се взима плюс, значи немате шанса така да останам. Ќе взимаме плюс тренери, сигурно плюс нема како. Терен ќе се взима. Ќе се прават тренинзи на голем терен. Зашо на голем? Или па за постарија секој малци на поголем терен да ги пуштам. Од која возраст тренинг да прават? Па не, они се сега ќе играат 7 плюс 1 тие постарите, така да ми требаме и поголем терен. Бро. Така да. Кај ви го земал ти? Работнички? Ке видиме се, уште сме у малцу преговори она, али обавезно се взима еден мал и тренинзи ќе се обезбедат за поголем тренер. Значи сега ќе бидете 90 тренери валја? Мал ако треба, врати 20 само да биде квалитетот кој што треба. Знаеш зашо овој терен веќе ми држи уште некои, според мене, уште 20 на дечиња и после тоа ќе се губи квалитет на трен. Така да, до тука застанам и готово минјам овакво и... Да, да, памет. И веќе не нема шанса, не пости тоа. А генерацијски сите кои ќе ги води? Знаеш како до сега бевме, ја и Саша бевме до сега, децава ни помага. Е сега ќе се поделиме по генерации. Например, ја ќе земам две генерации со 1-2 помошник, а Саша ќе земе две генерации со 1-2. Тоа тоа Виктор е цело време тука за голманите. Така да. А значи ти и Саша ќе си водите. Па да, дел, посебно заради тоа што знаеш како жере, колку и ние да сме заедно цел живот и све да знаеме друг е моментот. Например, кога си, знаеш како кога некој ќе, на пример, ја поставува екипата и ја води. Добро. Двајцата кои ќе, знаеш, на старт моравме ради тоа што ние бевме само иднели тренери. Ние бевме и сите капи ги носиме, знаеш какви притисоци и обструкции имаш од страна и све, значи ти влагаш. Зашо? Не може само така да кажеш, се морам обясниште. Па ја знаеш, големи стресови, имаше и тоа што... Ние, знаеш како, ние влагаме се, ја и Саше сме... Реално, ја знаеш, ти раскажав прошлиот пат кај ми заврши кариерата. Да, бе, да. Почеток. Ние сме, реално, мене ме знаат у фудбалов, што играле сите со мене, сите тренери, меѓутоа не ме знае фудбалскиот комплет свет на сите деца и на све, ме разбираш? Школа. Ние уште пред да почнеме, ја да завршив кариерата. Саше нема, мислам, Саше има до младинци, до таму не игра на она. Е, сега, рачуни, ние треба се носиме со гиганти, бе. Ние отвараме нешто кај што се носиме со до нас Академија Пандев. Пандев е газда. Гроздановски има и презиме. Сите што има Џипунов е 30 години. Разбираш, сите тие се има и презиме у фудбал што стајле да речеме што стали белек што извадиле деца. И се ти влагаш од реално од премну од луѓе што знаеш, не знаат стварно како работници, али анониму си сме. Реално. Е, арно да збориме, збориме за збори, да. Е се ти влагаш тој прем бум.
ќе почнеме да зиеме. Ноци, сега не сакам вака да зборам, знаеш, па ми не е пријатно. Срно на бело ако постоиш. Од почит према други, знаеш, и школи до нашите има, почна децата да ни доаѓаат од друга школа. Разбираш? Од друга школи почнуваат децата да доаѓаат и се ствара стварно да дојдеш на тренинг имам премногу деца. Почнува се случува, се имаше некоја ситуација зграја кога што почнува да не пријавуваат, како глупости, галами, она нема везе. Не пријавуваат, да, не пријавуваат. Термините, глупости. Да, термините ги правев, ги правам до 9 саат, смеам на вечер ги правам од савајле. Термините не сме 8 ред, тоа што нема од савајле. Сегде дозволено, нема врска, се случува, ете, се дешаваат работи. Али знаеш како? Од толку многу желба таа работа што како лудаци стигнавме до 120 и ти викам јас до септември гарантирам дека тука веќе се затвори кругот на примање на деца. Јас до септември сега? Да, 100%. Тука веќе се затвори кругот и ќе се после почнува добро на друг. Се продолжува. Е тука сега на пример септември примате нови членови сега и да. После се затвори. Па жаре што? Ти пријави селекции. Па, зашто да, направивте некој јадро да. На тим? Да, направиме јадро на тим кој што знаеш како доаѓаат, почна да доаѓаат на старт како нели што ви кажав, нема поверење. Никакво. Да, бе, јасно, нормално. Сега почна да кажа не више што. Сега доаѓаат брат од клубови од други. Абе играте од разигрување во од Вардар, од сега. Да, да испаднавме. Се испаднавме со двете генерации, али нема врска. Знаеш како они се веќе се многу сериозни селекции, тука се дечиња. Прва година вие, да, дали се? Они се се дели, они се дечиња кои што играат по 5-6 години заедно, тренираат фудбал. Ваше ми се сеа склоп, да. Е сеа веќе на тој завршен турнир се собираат од најквалитетните деца од. На пример, они имаат на повеќе место отворено, да речеме, сеа Грозданоски, они имаат на повеќе место отворено. Ги собираат квалитетните деца игра. Да, да. Дегма, се прави селекција и тука веќе сериозна работа, не е, затоа викам. Али така оно 30 деца вади 7-8, а да. Вие од 10 треба 7-8. Да. Ама тоа е поглупо, онако треба од три различни локации да се обрати, тие немаат уиграно меѓу себе која тренира. Ја знаеш како прави? Знаеш како прави тоа? Кога бев на друго место кул. Јас на пример имаше од повеќе места и ги собирав петочки, на пример, аха. Петочки ги собирам. Кај они си тренираат таму? Да, ја ги сиам три деца од овде, три деца од овде, три деца од овде. Не тренираат заедно? Не тренираат. Папи правам два тренинга, да речем, у неделата. Мелеј. Абе не, они... И па за тоа ги собира редовно. Он, например, кој ми е тоа на работа? Ја, например, работам понеделник координација. Вторник работам дриблинзи, еден на еден ситуации, два на два, три на три ситуации, моменти правам. Четврток правам игра. Ја имитираш тоа што да, тоа што сакам последна топка. Игра од прва во втора, во трета фаза како да се развие. Све тоа што ми углаго правам у четврток и сега сабота се уклучува дали може да се деси да ги викнам поместување, движење кој кај што треба некој уиграна акција, нешто било таква се направи. Е сега они у понеделник си тренираат сега заедно координација таа работа, вторник си ги работи дриблинзи, четврток и сабота кога ќе ми требаат мене уигрување на екипа, посети се, доаѓајте ќе ме. Устари, вамо они... И собирам што да речеме 2-3 деца најквалитетни, е така работа. 2-3 деца најквалитетни од сега, доаѓа, тука правам 10, само 10 погина. Они индивидуални вештини си тренираат цело време, кога ти треба за тимска тоа што... Па добро, така може. Тоа е убаво кој имаш вака еден мастермайнд, што може... Истата програма сегде, да, па ја прескам многу убава слика си замислив која ми рече имаме 5-6-7 тренера на тренинг. И ти си имаш план на тренингот, тие вежби, тие дрилс, ово, да. Оно, имаш помошници за екзекјут на вежбите и ти си надзор. И ти гледаш и за тоа, го имаш тоа време, децата, ти имаш време, и наблюдуваш децата, да. Движењата, енергиите, па да дојдеш на пауза. Тоа многу ми помогна да те сватам у ствари како можеш да си толку на фреквенција со децата. От јаја имав предходната слика. Еден тренер, 20 души, еден сат, тие се вежбите. Кога вежбите да се направат, кога редот да се направи, кога да збориш, кога мотивација, кога говор, кога не знам што, а вака е. Сега ми е јасно ствари што преш ти со 7 помошници. Секој има своја улога. Сите е полесно, сме, да, си, и знаеш како, и тоа, и мене ми е целта да ги знаеш, децата да ги опуштам што се тренири, бе, да влизат. Тој ритам веќе, знаеш, многу е друго кога ќе створи авторитет кај што не се многу млади. И кога створи авторитет и кај родители, кај деца, знаеш, уште појако и само ги буста цело време. Папа им и на тренерите мора да се разговара, да се збори, премногу им зборуваме. Е, ај за тоа малце муавет да правиме.
Како па успеваш тие помошниците да се и на исто ниво, со таа желба, со таа страст, сигурно и со нив редовно имаш некако плански настапуваш, не ми изгледаш толку спонтано, мора и на нив да им се пренесе оваа енергија. Да, знаеш, ние ни беше целта, ни беше целта да ги земеме децата и тоа што сакавме, тој ни беше концептот на работа, знаеш, до сега не сум го сретал. Сега збориш за големи за... деца, да, што да, се помошници. Тренериве што ни се дало. Тие деца. Е, сега, извини, тие деца. Да, све се дека све се деца. Тие се деца и тоа што знаеш, што ги викам деца и тоа што ги тренирав од вокави, да, колку сега што ги тренирав да, вие. Знаеш, ама рече израснав, и он се откажа од футбол. Окей. Да. Е, сега, знаеш, ни беше концептот, пошто до сега не сум видел некој друг да го работи. Сакавме тие дечи, тренери што се нели сега кај нас, што беа дечиња, да ги земеме заради тоа што знаат како функционираме. Ме знаат мене. Те знаат јас, ме знаат како функционираме, ме знаат дека у животот немам закаснат. Ме знаат дека секој ден психопатски работиме со Саша сме. Ние сме страшни психопати, жара џабе, не може да ти објаснам, тоа не е реално. Знае што го чека, знае кој е стандардот. Знае све. Да. Знае дека, знае, да. Он истото го преживувал, он гледал, јас мислам, пилот како го воден, беше на другата сена двете и се знаеш многу е полесно. Али, пак се они деца кај што не можат до, на старт тоа толку многу да, да го дадат што го бараш ти од нив, знаеш. Ема и не, полек... треба и да го видат, знаеш. Треба, треба и да го видат. Треба и полек треба полеки да ти добро. Сепак тука мора си трпелив во тој процес. У тој аспект се деца. Да го остееш да, да греши мора. Да го видат тој хардворк, да го видат тој dedication. Да се усере еднаш да сгреши, да зајбе работа, закасни еднаш. Сите за, зарем сите за фркнува работа. Уште сите, сите цело време без престана, ама тоа затоа викам јуни, али сега ама да им даеш ливој малце да учат, знаеш, да не... Добро, чекај, тие не волонтираат кај тебе на, на не, некакво хонорарче, не, нешто? Да, да, сви си се платени и тоа то супер си се платени за, за, за времето што се тука, цело време. Значи, они почнува и индивидуален да ми помагаат, и индивидуални, или на крајот си делиме свести. Тебе ти е тоа како втор бран на, на една генерација футбол, бивши футболери. Да, да, да. Втор бан на подршка на бивши фудбалери. Да, брат, ама знаеш како од Ювентус кам доаѓа, прават кам на, на Ювентус и вика и бараат тренери од Македонија. Знаеш, плюс они на пример доаѓаат 5 души, бараат уште 5. Не знам, чекај, ова ми. Ај, ова објаснивам, да. Кам збор има, сакам да ви кажам како е, да. Тоа доаѓа, да, ти си плаќаш на пример, не знам, 300-400 евра, детето плаќа, вака, така и се доаѓаат ние од Ювентус доаѓаме глупости. Глупости искрено ти кажам. Тоа ја тоа ништо не разбирам. Сега ќе ти кажам каква е ситуација. Доаѓаат од Ювентус кам пре. Викаде? Вика, во Македонија правиме во Скопје камп, сите заинтересирани, учество е, 300 евра по дете, да дојдеш ти, они доаѓаат, они цела екипа, правиме, сега го взимаме тренот, наравно потнички да речеме, правиме тренинзи од 5 до, до 15, да речеме сега, од 5 до 15 правиме ние тренинзи, доаѓаат тренери 5 од Италија, од Торино и ни требаат 5 македонци. Да, е сега, тоа сакав да кажам, они знаеш како ги бараат тренерите? Ќе ви обяснам за што станува кампот. Кампот, ајде ќе ви кажам. Кампот е плаќа секое дете кое сака да учествува по 300 евра, им дава на тие 300 евра и доаѓа тука како 10 дена они го гледаат што тренира. Е сега ти ако си задоволен од твоја од, од таа работа, да речеме, деца го гледаш, еј ова супер напредувака, да, имаме друг камп у Софија. У Софија повторно доаѓаш. Толку пари. Да, толку пари. Е вака супер е, идеме сега на тоа место, нема да. Али они кога дојдат побараат тренерите на млади категории, тренерите на млади категории да бидат под 25 години. Збориме за дечи. Тоа сакам да го кажам дека тренерите нас не треба со млади категории, млади. Да. Млади ради тоа што оние има таа енергија да му пружи на детето. Не може, ти не си менаджер таму, не си овие што ги гледаме на телевизија, Анчелоти да застане да ги скрсти рацете и да кјути. И таму треба да трчаш поише од нив. Ме тоа многу ми ретира ке сите тренери. Значи јас сакам кога да галама. Јас знаеш кога влагам од страна и сакам галама да видам прштење таму да се трча, да се влече, да тргаш, да кажеш тренерите, да поише од децата. Мора да, тоа да го прави. Да, мора да го прави, да тој што не е тој концепт на работа, мора жере секој секој тренинг под да тече, да бидеш жива вода, да се дереш по секое дете, секое се да ме гледаш, да вриштиш по, по, по терен. Нема стоење у место. Тој им кој кажам, нема стоење у место. Највеќе од све што ми иритира е кога ќе дојдам и кога ќе видам тишина. Не ќе да има тишина, брат. Нема тишина. Да. Не постои со деца тишина. Да. Не постои. Не може ти напредува детето. Он те гледа. Детето, знаеш како? Детето, ти кога ќе му збориш на детето, без престани, вака треба да играш, онака треба. Он вака, чудно те гледа. Разбираш? Он не те разбира доволно. Он кој ќе те види тебе како ти функционираш,
тоа е тоа детето што му треба му го даеш. Тогаш имитира. Па ја влагам соклизач, ја влагам тргам. Викам се земја топката, му викам се земја топката. Ја земја соклизач. Врао срцето. Врао соклизач му влагам се удриме бе, му викам удриме на детето, идам удриме лагбе, да ме мава сакам, не, да види бам, да мава, тоа треба да функционираш ме. Гледаш како влагам соклизач, зашто ти да не влезеш бе? Знаеш, му даваш, го пуниш цело време, така треба да функционира секој тренер, бе. Секој тренер од моја гледна точка. Не, па, да не се разбереме, не сум ја капела, брат. Мој, мој е тоа дека. Јас така сакам да се функционира крај. Затоа, да, затоа го отвори, жаре, тоа, затоа го отвориме заради тоа што така сакаме да биде. Ако ти се свига. Дојде за тоа. Затоа така го прежа, тоа е твој клуб, да, да, да. Нема, нема, нема. Јас знам како ми било, жаре. Не може мене тренер да дојде и да ми стои овде на страна и да ми каже само два збора и тоа е тоа. А, дебе, да не им се викне на децата. Како бе да не им се викне на децата? Ле, човек, што тоа еве една тема сега за размислување. Дај ми. Една тема за размислување. Баш у последно време ми се случија и мене неколку интересни случаи ќе ги споделам после, што ме натераа да размислам на оваа тема. Колку многу е многу? Кога станува збор за тренинг на деца. Ја имам, само да ти дам контекст, мојот впечаток од широка просечна општа популација на родители и луѓе е дека они многу рано одлучуваат, а не ова е многу. И не дозволуваат многу повеќе да им се даде тренинг на децата. Они во име на децата решаваат, не, дали не, оно уморно, не, дали, да. Не, многу е тоа, ле, ле, секој ден тренинг, ќе се профосира, дај да ги штедиме, ги знаеш мобетите, така? Е, на таа тема, подлабоко малце сакам да навлеземе, ти као е птенца, више тоа го работиш, а ја поише да, да. Ментални игри си играм. Колку многу е многу? Кога станува збор за тренинг на деца? Според мене, според мене се вака. Знаеш како? Според мене, јас мислам, еве, викам колку време, јас бев 25 години футбол, 25 години сум тренирал и после деца што сум до сега не сум видел, да се повреди дете од ново тренинг. Не сум сретно. Стварно се нема да се. Значи, не се случило никогаш, еве ви гарантирам, со значи милиарда тренинзи имам направено, не ми се случило дете да се повреди, зборам, мускулно, влакно. Ложа, да, не се десило, брат, уште не се оформени мускулите. Од контакт, ама не се оформени мускулите. Да. Не може он да се повреди. Он може да скрши рак. Коска. Он може нога да скрши. Од паѓање, еве се случи едно детенце, ја нагазна топката, падна, ја скрши рак. Се случува. Ако не може се, ако не се деси тоа, не си дома, мајстор. Ти си доен овде гладиатор. Колку пати си модерен гладиатор. Глоб на баскет кој дете. Ние сме модерни гладиатори. Модерни гладиатори. Завчера се разбути што си кој си бил дете. Не се случило, жаре, да се повреди и дете. Да и сега они слушаат што е работата на тој многу тренинг кој ништо така го зборат, јас ти кажам што е, ти гарантирам. Што се случува? Тренер како тренер. Добро. 99% сакаат резултати. Сакаат резултати. Јас сакам, мене ми мерак, например, да ми победи екипата и све во ред. Меѓутоа, мораш да гледаш ти за детето да стигне до некој степен таму, да успе, најбитно све да успе некој дете. Знаеш како ние од овие 110 едно да ми успе, да не знаеш ли што, колку успех е тоа. Рачуни од 110. Е сега, ама он што прави? Кога викаш да успе, мислиш на светско да ниво? Да успе на светско ниво. Нема бе, тоа ми пишува и репрезентација до 17. Луѓе, не се возбудувајте на родителите, им викам со 17. Еј, сите ги помнам, знам како е, сите ќе ви се откажат бе, луѓе. 90% ќе ви се откажат, не се губете со тоа дека ти 17 години си стигнал репрезентација и дека престануваш ти да тренираш, веќе готово. Ја сум звер, веќе детето ми е звер. А пуштање објави таму сегде, жаре сегде пуштање објави дека ало луѓе, што збори? Абе чекај бе малце, да знаете ли кој процес е, веќе се види понатак, они не се уште свесни. И сега што прават тренерите? Тренерите прават, вика, слушај, имам ја на пример у сабота имам јас утакмица со тието, ја морам да ја победам утакмица. Немој да си тренирал. Ако се тиш ол индивидуално за тоа што нормално детето не може да ти го пружи тебе таа истата ситуација кога тренира три пати пред тоа дента пред утакмицата да ти пружи тебе иста ситуација. Не може да ти ја пружи истата ситуација, пошто ќе биде уморен. Е сега они викаат не тренирајте. Родители висто викаат не тренирајте. Зашто не играе у мало фудбал? Кој ве не играе у мало фудбал? Мене тоа најголема травма што ми ја направи не играе у мало фудбал тренериве. Ке се повредиш. Ало луѓе, кај научив ја да играм фудбал?
Да, кај го засакав ја спортот? Кај го засакав? Па на улица го засакав ја спортот, бе. Ја не, ти не ми, јас не го засакав и тебе фудбалот. Зари тебе што ти си предобар тренер или било што ти не ми ја напред љубовта пред. Јас сам дома на улица остаме да играм фудбал, бе. Остаме без престан да играм, што ако сум уморен, ќе изгубам, па ми е гајлеве. Луѓе, дајте да тренираат 200, абе не знам, 10 тренинга неделно нека прават, бе. Кое е тоа, бе? Не сме да, зашто не би смеело? Фала во име на целата моја душа. Ми го топлиш срцето со овој муавет. Сериозен сум. Ама, сериозен сум. И еве зашто. Моето лично искуство. Таман да малце да одмориш. Исто. Ако ме прашаш на теорија, ја би го рекол истото. Ако засакал нешто да тренира, а бе од сабајле до вечер, немој случајно такви глупи муабети затоа што ти никаду живот не си тренирал ко родител да. И детево ти се обседнало, ама да не се пре... Кое преморување, бе? Ја имам 7 годишна ќерка. Иде на детска атлетика. Иде од нејзин мерак. И детска атлетика е 3 пати неделно, окей. Идеме ние у Австрија, бевме една недела и ја, и сега таму нема детска атлетика. Тренира тука у Скопје, таму сме, кој шо како ќе се снајде. И ја викам и нешто, доаја викенд и викам, идам ја на тренинг, запна да дое со мене. Керкава моја, 7 годишна керка. Не, јас ке дон со тебе. Добро, викам, ајде, ама ќе трчаме, ќе трчаме. И трчаме 4 километра до едно игралиште. Викам, ај са ти таму нешто има лјуљашки, нешто, се джитка се, па не застана. Не застана, шпринта, скока, ја правев нешто, вратило, склекови, стомачи, нема везе. 20 минути без прекин она нешто вежбаше и 4 километра назад. Значи тоа се 8 километра трчање, некои 6 минути километар. Тоа ќе те прашу. Толку, загревање, ништо да. Не правев. Јас кога се загревам до игралиштово, правев нешто, body weight, calisthenics, ово, оно. Детево не престана со скокање. И трчано. 4 километра назад и тоа у горници, Австрија таму е шо, ридови, ово, оно. Тоа са бајлето до 10 саат. 8 километра, памти. Искачаме, а шетаме пак со жената фамилиарно, шетај. Па се прибравме дома, па друго време, па шетај. И се прибираме ние вечер у 9 и нешто. И среќа саатов мери 40.000 чекори. Имам јас. И знам дека детево беше со мене еден и пол цел ден. Имате. И дека праи бар 50% поише чекори. 60.000. Тоа се преку 30 километра на ден. Око не и трепна. А утре дента станува мука не? Око не и трепна. Која ќе трчаме пак? Да правиме спринтови да ми покажеш, а знае дека сум бил ја атлетичар на времето, на таа угорницата да ми покажеш спринтови, интервали да правела. Кај научи тоа, бе? Тоа на страна и само што оваа случка. Ај она ме гледа мене. Си игра дома, дојде две неизини другарки од школа, три такви девојчиња. 7 годишни девојчиња кај мене дома на гости играат, прават, пустат, ново оно, ги оставаме си играт, лумпуваат. Доаѓаат, не знам од кај најдоа, јаже за скокање. Трите, у дневна, да ми покажале јаже на скокање. И ја викам, а са, ки играме. Са, викам, ки играме. Рипа и ја, зиркање колко е сат, добро, и почнуваат. И се ја уз игра, е јај пробај потивко. Така мене многу галама ми беше, бум, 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 бум. Ај викам, маце потивки скокчиња. Ај са ниски скокчиња, ај са брзи скокчиња, ај са високи скокчиња. Ај ти покажи на не, ај ти покажи на не. Сати 20 минути не престанаа со скокање. И малце задишани и седнаа нешто и ја викам, е, кјути, ај добро, ке си одат од дневна. Ке си одат миру кукја, ми се вратат. Ај друга вежба, мене ми се вратат, вака со очите. Ај друга вежба, и керка ми нешто се фали, еј да, татко ми беше атлетичар, тренер, нешто. Ляле, ајде викам, чучен, знаете ли што е? И две знаат, трета не знае. Ај викам, покажете на третава што е чучен, и покажува вака ке чучнеш, викам, добро. Сега знаете што е чучен, ај сега викам оваа игра. Јак ви покажа. Да, браво, цар, види го цар, одма знае.
Ја само им правам. Ја ќе правам. Горе доле. Да. Горе, викам, не ми правите, ја ќе ви кажам. Обаци им 5 брпи изказна ако сгрешат. Next level. Викам, ја ќе ви кажам. Горе доле, горе доле и викам која ќе остане последна. Не број ме. И вака прво се зачудија како чека ова може многу да е. Едново девојче. А тоа ќе биде тешко. Викам да, ама има една мајца ќе ти покажа. Слично нешто, викам да, и за тоа ќе има специјална награда за тоа девојче што кога ќе го видам дека му е тешко, ќе продолжи бар уште малку. О мај гад, човече, ако ти кажам дека 200 направија? 200? 200 чучњеви направија? Без прекин? Секој е посебно. Без прекин, 200 чучњеви ги броев, не лажам. И еднова почна да рика веќе и да си ги фаќа нозете. И неќе да престане, неќе да престане. И ја веќе викам дај да направам. Дури и мене ме фаќа да не направам беља, ај ба не е моје дете во. Не знам родителов што ќе каже дете во дома после. И као, а ја гледам, се мачи тешко и ја и неќе да станува и викам браво, имаш награда, готово. Победник си, браво, за да и дадам кураж да застане. Застана одна, продужија овие двете, не броев веќе. Не броев, две продужија. Морав и на двете награда да им дам. Абе, црвени, жива вода, се држате двај. И застануваат, што е наградата? Ти појма немаш? И са ја друг да смислам што е наградава, дете во едно. Прво? Не знам кој беше од девојчињава, лежа двака на тросет, е двај, што да правиме со нозете, што да правиме со нозете? Ништо, викам, колирај, уживај, испружи се слободно сеа. Ја уште мислам што е наградава и девојче во едно вика, знам, утре ќе бидеме посилни. Што збориш? Човек се најеши феј. Бро. Помина денот, утре дента, ме гледа мајката на едново девојче. Што сте правиле бе вие дома, не престана да раскажува најинтересен ден у живот. И мене ми текнува, секоја тешка работа ја у живот е таа што ја раскажувам. Да. Ја не раскажувам пред 20 години која ми било лесно. И не ја, и ова цела приказна ми е да ги подсетам и сите луѓе што не го делат ова мислење, дека у ствари го делат. Затоа што и сите луѓе што зборат контра, ако нешто раскажува он, од што него му се десило у животот, го раскажува тешко. Така, сега, апсолутно се славам. И затоа, ако ми го објасни сега ова, ако дете во има љубов, абе, де ако се тренинг, абе. Кој, абе, ја викам, ако има он, само да не му се створи одбивност. А за одбивността може да створи само родителот. Ако не му се створи од надвор одбивно се ствари. Епа, како ви кажа? Ја ми обреден проблем, они кошница ставаат, нема турка. Да, управо си, да. Така да. Меѓутоа, знаеш како, жере, они да има желба и да тренира, на пример по 10 пати, по 12 пати неделно. Ако дома татко кога одат они со кола наке дома, почиња. Виде што напри, вака напри. Тренерот, па што тренерот? Па јас ти реков ваму дидеш, остети тренерот. Толку. Е, тоа е одбивност. И како он мисли дека преку мене киде? Ама ова не е одбивност заради многу тренирање. Ова е одбивност заради лошо. Ето, ама само за тоа. А иначе, пошто тоа ме праша. Дали има од тоа, може би, не знам, би му се случило нешто на детето или би се повредило или не знам. Нема никогаш. Ако ти дете во гледаш дека има желба, покај нека тренира. Колку сати си изиграл мало фудбал кога дете? Па тоа го збориме, сум идел од 12 до 9 вечер сум играл. Ние од 9. Како може ти да се умори еден по друг тренинг да ми викаш дека ти има, бе, да нема еден по друг тренинг, многу да му бидеш. Јас у 9:00 се чекавме на кошу Кирил и додека не се стемни. Да. Ама има и физиолошки секој момент ден со приказнава. Утре дента ја прашувам ја ќерка ми. Е, се воспалиали, а тоа само те прашувам. Види го, мислиш, има снимено 70 епизоди со мене. Па се знаете како дишате веќе. Не, се знаете како дишате. Се воспалиали деца. Исто во, ја прашувам керкам, викам нешто му обет свртавте со друга речињава. Да бе, да, еј, раскажувавме на цел клас, раскажувај. Добре, викам вам нешто, нозе, болење. От јас знам керка ми не ја боли, она прави чучни, добро, носа. Викам другарки, не бе ништо.
трчавме на пуштија после дека иде целодневна и после 12 у двор. Не бе, ние и паправевме. На другите деца им кажа. Нешто викам, да, да. Нешто вака нозете овоно, не ти рекоа, не бе, не ништо. Топ. Тоа е дете бе. Абе се регенерира. Кој е премногу бе, што е премночи? Сат и 20 трчање, преку 200 чучњеви, 8 км со мене трчање и уште 30 одење и нон-стоп, и нон-стоп, и нон-стоп. Ја мислам, она нема концепт што е тоа болка. И мислам дека... И мислам дека тоа е така. Тоа е by design така. Деца во раст. И да, да. Природава направила да немаат они вакви моменти. А, да, бе. Така. И кога е... И сега кога ти текне, например, на некои светски атлети, нивните биографски причи, што се најчесто? Која била дете, трчала 20 км до школа и сега е светски шампион. Е па добро утро, бе. И сега премногу е или не е премногу? Сега да ги штедиме или да, или да ги бутаме? Јас сум за не. А и јас, како штедиње. Ова исто едно седно тенисерче кога пошав да работи и на шо не му се вам. Слушай, прв пат со дете спортист сум. Ситуација 12 години, да има да сакат ротеле по сериоз. Само гази го. Гази го, тоа, гази. Само, гази го, брат. Сме, гази. Е, да, така е. Е, тоа е клучен момент. Ама да не е на сила, да не е родителов да му вика така, на детево, не, не, тренирај, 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 а детево не. Ако желбата од детето потекнува, ја тогаш мислам дека ќе нема воспаление. Се е тоа поврзано. Ама ако го тераш со сила, тоа ќе има. Ама ќе има одбивност. Ќе има одбивност и ќе те лажи. Ама и физиолошки ќе биде различно. Ја верувам дека и физиолошки ќе биде различно. А може и стварно ќе го боли. Дали ќе лажи, а може и стварно ќе го боли. Нешто ново... Но... Мислам, грот хорман дека имаат многу децата и од тој аспект не се воспалуваат до тог. И види, они не дигаат тегови. Не знам човек, тука, нема тренинг со отпор. Тука влагам оној мајндсет што е докажан више пласибо или не знам дали е пласибо. Само нанесен стрес да. Е позитивен. Од надвор нанесен стрес е негативен. Така, и да е истиот. Аха. Исти, и да е истата дешавка. Јас да сакам да вежам или ти да ме тераш, јас да не сакам. Да. Ако истиот тоа тренинг, стресот... сад време еве го тренингот. Или 15, колку и да е. Ако ти сакаш, ефектот ќе биде позитивен. Ама ако ти не кеш да го правиш и ја те терам со сила, ефектот ќе биде негативен. Епа, што така. Значи и физиолошки, истиот тренинг како дете да сака го прави и сака да тренира 12 саата, ама ако сака, нема проблем. Нека така. Тренира. Ама ако го тераш со сила, е ке има проблем. Така. Тогаш е многу. Ете, делумен одговор на прашањето колку многу е многу. Зависи од колку желба има. Браво. Ако има многу желба, нема многу тренинг. Се слагам. Мислам дека, окей. Си го само одговори. Се слагам дека. Слушајте родители од искусни тренери. Моето беше ментална игра, а да. Вие сте тренери што ми потврдувате. Леле, многу јако е. Добро, имаш некои... Сигурно имаш, ама не знам колку сакаш да ги откриеш. Ултра големи амбиции. Клубски, фудбалски. Која е мисијата, визијата на ФК Водно? Да, визијата на ФК Водно. Знаеш како, премногу, доаѓам у ситуација како што премногу сме самоуверени у тоа што го правиме, знаеш со Саша. И дури никогаш не знам од тогу што викам... Та цело, не си правиш малер? Не малер да си правам тогу, никако, знаеш како, како се осегам како... Аве види го препотентен, разбираш, види го само бендисан, вака така ќе биде. А јас значи душата ја дам и работам, може така би изгледа, зашо јас ние сварно премногу се трудим и премногу работим, целите ни се премногу далеко. Искрено, јас сакам, ја како што кажав на старт, јас ќе направам да бидам едно од и најголемите и најквалитетните школи. Нема шанса да не биде тоа. А ви гарантирам на школи или клуб да извини, после... ја како школа се викам, туку клуб. Прва лига. За тоа треба време, треба многу време, многу финанси. Збориме за млади категории. Млади категории, пошто реално ние зашто сме веќе, ние сме, да. Ема апсолутно, спонзор финанси и таму се други фактори, али за млади категории, за млади категории на многу добар пат сме, ради тоа што мене многу ми се допаѓа што веќе тоа што го кажав на старт дека нема поверење дали ќе обстанеме сега веќе почна да доаѓаат од други клубови.
Е сега ќе видите наредна година. Ова е здравје ако се видиме што ќе биде наредна година. Ќе видите. Ма сега ќе видите, знаете зашто да не да, да, ради тоа што ради тоа што знам како се работи, знам како работат на другом на други места, ја знам мојот влог, сум бил, сум видел, знам тука што се случува, знам под која тензија ги држиме со Саше сите. По тензија се цело време, знам дека мора да се напредува, дека мора да се тренира, дека и тренерите мора да даваат се од себе, секој што е клуб, што е инволвиран овде, да дава се од себе, они даваат. Децава наши даваат 200% жаре на секој трен. Значи јас не можам да се пожалам ради тоа, верувај ми, жаре. Ние секој утакмица што изгубивме ден годинава, секој утакмица што изгубивме, не можам ништо да им кажам. Јас сум многу нервозен. После утакмица и све што се случило и сите грешки ми, не можам ништо да им кажам. Им викам, слушајте момци, знаеш како? На тоа ова ние теренот фудбалов ние нас реално све што се случило во животот. Работа у група. Разочарување. Јас тоа викам, ние сме модерни гладиатори каде што знаеш како ние само што не се убиваме, не гледа публика, у арена сме и гинеме внатре. Гинеме внатре. Е сега цел живот е. Знаеш како ти на пример со тој што е со тебе, може би да не се сакаш, меѓутоа имате заедничка цел, така да победиме и да успееме во фудбалот. И душа да ви се дадете. Верувај ми до тој степен децава ми даваат се од себе, знаеш, и дури ние јоче сме нападни што им збориме се, они све што имаат даваат. Е сега здраве мој, се случува и да изгубиме било што, ама јас ги гледам и како тренираат и како играат на утакмици, колку се трудат. Децава доаѓаат со мерак, тоа е многу битен фактор, доаѓаат на тренинзи со мерак. Е сега, знаеш што има ситуација каде што видиш што ги зборам јас селекции дека што се подобри од нас. Реално има моментално има екипи што прават селекции, нели што се подобри од нас. Меѓутоа тоа знаеш ти кога ќе го видиш детето, тоа родителот не го гледа. Ке нас родителите малце чудна работа ради тоа што ти како родител од што не си информиран, од што не си во спортот никогаш, јас тоа не можам, не ни сакам да им го покажам, да им го докажам на родителите воопшто, ќе ги речат еве го реклама си прави на клубот. Значи, ни битна работа на родителите ми е да биде во работнички или вартар. Е сега, о, демек, таму значи, се... јас, кога ќе седнам у кафана, ја кажам, слушај, мојот дете у вардар, бе. Разбираш, и он е таму главен. Е сега, тоа дете, знаеш како е, кај децава, моментално израснало повеќе, моторика е катастрофално, има некој шут бомба, ќе ги пука од центар, дава голови, и овие се толку многу возбудени, што мислат дека тоа така ќе биде. Они не го прошле процесот. Не го прошле процесот што сум го прошел на милион генерации, разбираш ли, знам како завршуваат. И како играчи го тренат. Друго, различно гледам на работите. И гледам моите деца какви се со моторика. Што се случува доле, колку се брзи доле со нога, брат. Значи овој вака и кој играме против друг, овој вака нивниов играч од противниците вака го гура, не може да допре мојот топката. И овој ба ба 5-0 не тепали, и овие се толку многу возбудени. Ја викам, добро, ќе видиме за кратко, знаеш. За кратко ќе видиме. Ние створивме од да речеме две згради, створивме нешто. Ништо, брат, направивме нешто, кај што веќе почна да доаѓаат од клубови, од вардар ми доаѓаат, деца од сегде ми доаѓаат. Е сега, тоа викам, на родителите, тој фактор е што они сакаат да бидат нормално во големи клубови, во големи, за нас во Македонијава големи клубови, а не им е битно како се работи. Они не гледа дека нивното дете фаќа три пати топка во текот на тренинг. Како можеш ти со три пати да дојдеш? Да речеме, па 30 деца на еден тренер кој ја фаќа. Мислиш овие имиња, кој ја фаќа топка да кажем. И нема врска, он тоа се возбудува пошто он моментално е детето под надмокно од сите други нормално, али со тек на време кога ќе го стигна тоа ќе кажеш што направив. Што направив? Ради тоа што фудбалов е и секој спорт ми е вака проаја. Ако ти не го одбереш правото место, кај си за тие млади категории? Тоа е тоа. Проаѓа времето, чао, пријатно. Толку банално звучи, три пати ја фател, 5 минути играл, но дама, помножи го по 10 пати, неделно, годишно, и твоето дете за 5 години ќе акумулира 1000 сати повеќе тренинг. Не можеш тоа да го објасни. Иако Демек исто тренирале, сверки исто тренираат. Идат у истите термини, исто, ама не исто. И акумулира он кај тебе вештини. Може ли еден мој сон за твојот клуб да ти откријам? Мој сон. Оти пред две години ја на жаре му откривав сонови за спортот у Македонија и дека ќе има и светски првци и се остваруваат едно по едно. Еве ти мој сон за твојот клуб. На младинско ниво ти ќе отидеш со младинска екипа на странски турнири, не еднаш, многу пати,
и ќе доминираш на некои странски турнири со младинска екипа и ти ќе го скокнеш бюрократскиот бюрократската македонска граница. Ти ќе се држиш со Ајакс, тој ти ќе се дружиш со луѓе од европската, од светската фудбалска фела само за тоа што си отишел и си покажал како си игра фудбал на некој си така, не знам какви турнири постојат што не се санкционирани од држави, што не мора да иде преку федерација, не знам како, приватни школи, клубчиња, турнирче во Италија, турнирче наму, ќе собереш, ќе отидеш, ќе им покажеш на италијанците како играат 15 годишни деца и ете ти ги. Ќе ти се јавува Ювентус, имаш ли младинец за кај нас? Тоа е мојот сон за клуб од Македонија. И мој ист. Исмо и ја верувам многу тоа. Знаеш како, сакам да верувам и верувам многу, некогаш кога ќе им ги кажам амбициите на другите, ме, знаеш, ме сматраат како за излуден, да нема шанса тоа да се деси, овде не се десило, али се што и да кажам, ме направихме да се. И тоа е за многу краток период. Многу кратко, а ти викам, целта е многу повисока, многу, многу повисока и ќе остварим и ќе виш. Е, каде е? Ова што го збореше, мене ми треба, јас знаеш колку сакам да, жаре, не ми е мене поентата јас да дојам да видам првак на Македонија, знам. Да речеме сега, мене ми е брат да тиле некој дете. Да го гледам на телевизија. Тоа е тоа, тоа. Кај што секој сонува родител, ама они се, тоа зборам, они се брат. Зашто не сег до Европа? Зашто не у Манчестер? Зашто не? Сег до Европа. Тоа е најголема гордост. Ова све друго се заборава. А децата ти се со таков став? Не, јас сум со таков став. А, окей, окей. Да, јас сум со таков став дека ќе биде тоа 100%. Како? Само... Како твоите дечиња сега ги спомнат тие неколку порази? Како они ги доживуваат поразите сега во оваа фаза? Како ги гледаш, како знаеш, се справува? Они се на старт, вага, ние кога почнаме на старт, нели имавме и порази, после почнаме да победуваме со таа една генерација, почнаме да победуваме све, почнаме и сега кога доаѓаат други, кога ќе изгубиш, малце и травматично, да, ги боли, со, имаш и плачки, има све, јако, репа, добро, нормално, да, нормално е дека има и плачење, и разочарување, али сакам да им покажам дека тоа е тоа, тоа е нормално. Тоа е нормално. Сигурно работиш и на тоа после. Да. Зборење да, и на таа да, тема. Имам многу зборење. Имам многу зборење. Имаш утакмиците? Да гледате филм? Се и, има у... Филм мислам на утакмицата после да ја разгледаш. Имаме неколку снимен утакмици. Овој дечко што работи ќе нас. Да, да, он ни снима неколку утакмици, ама не е она да речеш... Да ги разглаваш. Сега утакмица да ги разглаваш. Да, и тоа е супер идеја. Да. Зашто, како детето кога ќе плаче дека изгубило утакмица? Да му ги покаже што се случило. Да, да, е, да, што се случило, зашто, што тука, што греши, било... ништо страшно не е, следен пат ќе направиш вака, така и оп. Или ако изгубило пат... за тоа што едноставно другите биле по-јаки, ама ние ќе го оценуваме нивото на труд и желба што ти си ги да, покажал. Да, секогаш мора да има причина зашто си изгубил. И се ти друге кога гледаш како трето лице на видео и можеш да стопираш да вратиш. Да. Еве, да. Тука гледаш он како движи со носите. Ти си спор, работи на тоа. И имаш и па да, ја тоа го зборам жере, знаеш како? Тоа е там... као читко од спортот. Да, да, Брайан, да, да. Ја, знаеш како, ја, например, кога гледам другу такмица... Том Брейди, обседнати су тоа да гледа, да ути, проучува такмица, ше ги играле. Да, свеѓаш. Пошто си го поминал, тој го знаеш, например, тебе што ти фали, како ти фали. Ја кога гледам у такмицата, не гледам, например, тоа дете што ќе дае по-доминантно. Се гледа дете кој е по-доминантно, нема ништо доле. Аха, се гледа, да, он е поинтелигентен, физички е по и фрла како парфали деца. Да, голо, ја ги гледам. Знаеш што, многу, многу битна ствар. Како работи доле со нозе? Контрола на топка, тоа значи имам јадичниња што се феноменални работа доле со, и со нозе, и со топка. И знаеш, тоа е процес кој што овие други, тоа зборам, други ве веруваат дека леле, наше одете повторно се враќаме на тоа, наше одете вау, вау, а него гледа дека ова растура тоа што треба да биде, што прв допир у фудбал е реално, првите за мене, првите три чекори се најбитни. Тренувањето на Кристијано Роналдо го знаеме. Кристијано Роналдо да го пуштиш на 100 метра човек и го изеде секој втор, е речено. Да. Па имаше и спот 11.5 мислам. Со топка. Да збориме. Да, значи, нешто лудо, него првите 3 чекори му се
Огин. Значи он кога трна прстар пап у 16, знаеш она, ва, трга у 16, не можеш да го фатиш. Он само реагира, та толку гол со глава. Ти избегал 5 метра на 3 метра. Така, така, ти избегал тие моменти. Прв допир на топка, како ја прима топката. Работа доле со нозе, тоа знаеш го гледам, све го гледам кај деца да ги терам. Ги терам дома, например, изолир, ставаш, работи со скала, на скала без престан да работа, знаеш. Се купуваат, има на интернет, да, со топка. Цело време, овие години треба они само да работи со топка. Без престан, без престан, без престан и после ќе... Моторика и техника. Ќе видиш разликата од овие што викаа дека биле у Вардар децава, со децата што работеле. Исто ти што го збориш, Коби го раскажува за кога он бил со Луис Хјус, мислам, едно од задните интервјуа мој. А, Луи Хју, да, го знам. Нешто, Wisdom, како ќе, School of Greatness. И вика, како стана ти толку добар? И ова Кире што го збори, Fundamentals, основите на кошарката. Јас не бев добар со лева рака, вик. Јас цело лето со левата тренирав, но такмици се става во позиции со левата рака додам, со лева да положам, додека другиве деца, вика, си ја фаворизираа само јаката страна за да изгледат подобро. И тука се стварат и инвалиди. Вика, јас за 2 години имав лева, имав десна, можев да положам со лева, предна промена под нозе, ово, она, сите можни работи. А овие само си ги напаѓа, вика, јаките страни, и вика, после 2 години разликата отиде. Така да, како се мињаат? Тоа знаеш како се мињаа работата со деца. Значи, нема ти се верува дека за 3 месеци, многу е 3 месеци. Месец два да видиш одеднаш како ќе скокот. Не реално жаре. Ама преку ноги не може да сфати. Абе знаеш како многу ми јас само го чекам тој момент каде што вие нови генерации на деца и на родители све не го знаат тоа. Дека ти детево одеднаш кај избивно ти ово е физичко подоминантно дупло од него. И секој ако ќе го стигне малце. Mm-hmm. Знаете ли каков одеднашка има прелом баб за месец. Што се случува? Нема да очекуваш дека истото дете. Нема ти се вера се опушта. Пораснува и пораснува. Знаеш колку брзо расте децата физички колку се. Тоа може за 2 месеци да се деси. А техниката има све има. Ако што е силен не работи на техниката, што има снага. Ја имам едно малечко детенце кај мене сега, малечко помало од сите, да речеме до тука има на сите. Толе работи феноменално. Е тој, ќе израст, леле, луѓе, ќе видите, каков прелом ќе се, само ја некам да ги фалам и да им зборам пред луѓе, отровители. Јас сега, јас сега да мрчам, еј, слушай, знаеш, излага како да го врвувам, еј, слушай, ќе видиш дете, ово што ќе се деси, али јас сварно тоа го мислам, само некам да го кажам. Да, те сакам. Видиш што се случи со тие деца. Значи, јас имав тоа, ја тој цело време го зборам и сега ќе го кажам, пошто ним е, веќе него тренирам дете, о, отиду у репрезентација со Марко Стефановски, се вика. Тоа е, да. Тоа брат, дете беше најмало и татко цел живот, е, имам проблем, вака така, да не чекаме, ма се смири се, му викам, остава дете, има нешто што го нема други, знаеш. И оденашка кога порасна, сега физички веројатно не сум го гледал одамна, сега го земале за репрезентација и сега веќе веројатно е доминантно, пошто го взимаат за репрезентација. Знаеш, тој прелом, па, ќе го видат полека со време. Знаеш, што ми прави Кире сега малца да го rethink. Тоа што го зборевме за обсесија. Ние пробуваме да ископаме, да пронајдеме зошто некои деца се наоѓаат обседнати од некој спорт, а некои не. И веќе знаеме дека тајната на успехот, една од тајните на успесите, нема тајни, ама едната е да се обседнеш со дисциплината, со вештината, со што и да е, уметник, байкер, атлетичар, фудбалер, што и да е, муабетот од преска. Ако сака 12 сата тренира, остае го 12 сата. Се обседнало тоа дете. Така. Ама ја до некаде имав чувство до сега дека тоа е, кажи речи, рандом случајност. Оноа што се вика од Господ. Некој се обседнува, некој не. Ами интерес има или не? Немаш влијание ти дали ќе се обседнало детево или не. Ти ми праиш да го подразмислам малце тоа и да како добивам впечаток дека ти можно е да имаш влијание на дете да развие обсесија. Иако може би почнало со одредено ниво на интерес, гледајки те тебе колку си 200% у ова и да му се Саше, створи него, да? И на него да му се може... Да биде заразно. Да биде заразно. Да му се даде дозвола дека обседни така се. Треба, да. Обседни се, има кој ќе те подржи. Нема да биде. Не е ова забрането. Ќе се цени. Бар тоа. Тоа дефинитивно го праиш.
ако оти јас некогаш се имам осеќано да не смеам да се обседнам, да не е необзирно кон другите. Ако јас се обседнам од сабајле до вечер, ќе почнеме да ме зборат, ти си себичен, не мислиш на никој друг, дај треба се овие да излеземе, се овие да си играме, и ти како дете не си доволно зрел да размислиш. Peer pressure. Чекај сега, стварно бе, да не е убаво ја да сум обседна, да. Дај да бидеме малце по-културни, по-умерени. Да, кој сум ја, шо различен ли ќе бидам? Така што на некој таков, на некој таков ти ќе му даеш дозвола да се обседне. Ама ја и подлабоко би отишол. На некој што само од интерес и љубопитност почнал, ќе се зарази од твојата пасија. Да. И ќе види дека, значи има верзија на животото која што ја можам да бидам и обседнат. Па дај да се обседнам. Така што малце ми го... Не е погрешно. Знаеш што се имаше случувано? Много интересно. Што се имаше, сега ти кажам пример за ова. Јас кога бев у работнички како играч, кога влагав од млади категории во сениори, јас бев обседнат. Знаеш ли како ми ја убија желбата? Точно знам. Ти ја убија желбата по старите. Постарите, оно и менталитет, да, брат, менталитетот, майка, менталитетот нас гаден, што тие имаат по 30 години и веќе не успеали останали у македонско првенство и ти доаѓаш. Ти возвоен, дели, идам, останувам после тренинг, трчам прв, кога има трчање прв, идам, шо праеш бе ти? Ајде врати се назад, што глумате, знаеш, и од тоа цело време ти нас ке не замара тренерот. Таму тебе не ти се слуша зборот, брат. Таму не ти се слуша зборот, пошто ти си дојден од младинци, тебе не, они се веќе таму, знаеш. Црева испреплетени меѓу себе, тебе не ти дозволуваат ти да пакнеш. Па тоа те убива у поинт. Ама тоа е сегде тука. Јас тоа го кажам, јас децава, пошто го пројдов тоа најгадното, ги спремам психички, секако ги спремам за тоа што ги чека родителите. Не може, знаеш, родителите многу се меки со децата. Многу е различно, многу се меки, они не се свесни што ги пуштаат, брат. Ово е фудбалов и спортот е без, не знам како да кажам, брат. Она, неблагодарна, брутал. Најбрутал на свет. Тоа ја кажем како најбрутално нешто. Таму те јадат. Те јадат, живи. У таа соблекувална, они не се свесни што ги чека децава сега. Они не се свесни што ги чека. Таму те гледа како, ти не постоиш бе, детаво, кој си ти бе, кој си ти да ме да ми го взимаш лебот бе. Знаеш колко е тоа тешко тој да го пребрдиш тоа дете. Тој момент детово да го пребради. Ја ги терам на тоа све, ја ги држам под страшна дисциплина. Ама они не го сваќаат дека тоа го правам само за нивно добро. Не е детето. Е на мама, облечи го ова. Ја тоа со згрозом кој ќе видам. Ја со згрозом облечи го, осте го бе. Ништо нема му биде, луѓе. Дајте нека се снаоѓа, нека се бори, не знаеш колку тешко ќе биде. Ама ќе биде тешко, луѓе. Они го пијат со сласт тоа твоето. Они не бегаат од тоа. Леле кире, што ни праеше? Ја ги имам приметано, бе, они се жедни за интензитет. Да. 7 годишни сега, дечина, бе, ваха, едвајче, он прв пат гледа дека такво нешто може. Не, бе, тоа ќе ги уништиме тие, ќе ги добива дозвола прв пат. От таа умереност од секаде, од баби, од родители, од комши и од други, од таа умереност, они се жедни за интензитет. Да. И ти, некој ќе те чуе сега и ќе си помисли, леве, што им прави овој на децава? Абе, децава плачат за тоа твоето, бе. Тој едвај чека да дојде да му ја правиш таа дисциплина. Вака те гледа. Од своја искуство кажа. Па така, што викаш, тешкиот, ја само тешките работи ги знаеш, така? Така ми кажа, само тешкото, тоа што мако тртно сум се изборил, тоа ми сум бил најгорден на себе. Прв тренер по кошарка, еден стар укардел Мики, дедо беше и едно толку криво му гледаше, уште кога се уште немаше клуб Соколи, што туку отворија кошаркарска школа Соколи, укардел. Прв тренинг ја доаѓам, редење и не знам, некој дете не послуша нешто и ово изимање баскет, рогање од еден на друг крај и дерење. Искачај! Дерење на цел глас, ама тоа е олд скул, свакија што и така знае. А ние 30 деца тука, прв пат сега гледаме баскет, нешто реди, сталки, лева, десна, ајде, градни, ајде од земја, и некој дете нешто направи, на рогање, тоа топка не експлодира, човече. Сала, можам да замислам што. Ја идам го раскажувам тоа, со, вау, што видов, колку јако, мене прв инстинкт ми беше,
едва и чекам да доам на ниво на кое што овој тренер ќе каже дека сум на неговиот стандард на очекување. Ја не доав дома а се жалам, а моите го слушаат тоа и си мислат дека ова е претеризам што се дешава. Да, да, така. И нешто ми сврте, а муабет, еја бе, да не е добро ова, ја рикање, плачење, плачење, затварање у купатило, мислам дека немаме пуштат. Не бе луѓе, сакам да го достигнам ја овој стандард, ја со срце тврдам дека сите деца се такви. И превише ги омекнуваме. Превише. Премногу. Сите се такви пред, ама со текот на времето на омекнатоста. Е, ние ги правим. Да. Ја задниот воз за кошарка втора лига Ангели. Идам на тој му викам, слушај, спремен сум луѓе да јадам, викам, тука ќе умрам од тренинг. Е, ај следен пат најаден дојдите. Во, да, мајко мила. Ја шапри. Толку од кошарка за мене живот. Ај се здрави. Толку? Аве катастрофа. И за тоа со цело срце сум ти благодарен, благодарен сум ти што постоиш. Не, абе не за фудбал бе, тоа дете за животот бе. И да заборај фудбал утре, тоа е друг тип на човек ќе биде тоа. Ние тоа гра... дете ќе биде друг тип на човек. Јас викам, ние ги спремаме за тоа што ги чека. Ови... Абе, тој сака утре и министер да биде, и бизнисмен така, да така, биде, и, да. И било што да биде. Сија тоа го зборев. Сите другари што мисле што продолжија со футбол, понатака не ли се откажа, а дело на продолжија, се изградија како личности, ама збориме за карактери, невидени карактери. Секој еден што ми бил у тој круг, сите стана ако што треба. Дали се откажали или не? Ама не крвнички што тренира. Крвнички, тоа што беше. Тоа... И затоа ти викам, знаеш, не го поминале патот од спортиста, ќе биде сварно, станува човек, станува карактер, ја тоа цело време сакам да им го ставам у глава. Дека, оној момент на никогаш откажување, тоа го зборев и предходно, тој момент кој ќе им го ставиш, главата е тоа. Абе, воин бе, воин ке се. Воин, ја тоа, па ние сме, затоа викам, гладиатори сме, не гледа народ, јавна работа е, не гледа, ние учествуваме во арена, внатре, така, навиваа туги, тоа се бориш бе, се бориш. Ја дури би одбегнал, ако користам зборот, се откажале. Не, него не му било судено, а биде футболер. И само ја пренасочил енергијата во друго нешто. Да. Он не се откажал, енергијата и желбата останала, ја пренасочил у што и дае сега нешто друго. Ама таа енергија, тој елан, тие правила, тие стандарди, високи, така. Он само ќе ги почне да ги користи, ушто и да е наредната ера од неговиот живот. Затоа викам, тој сакам да биде министер. Затоа што дисциплината од спорт се пренесува на сите други места. Така. Дај принтај више, знаеш колку пати овој квот го имаш кажано. Принтај мајца, ајде. Ајде, Вања, слушаш? Принтај ма, овој квот ти е... Ти ќе бидеш познат по овој квот. Па, реалността е таа шо? Дисциплината од спорт се пренесува од друго. Не, бе, прејако, прејако. Кирка, јас да ти дам една визија да си замислиш само за Видина и може да затвориме. Замисли си како ти стига покана дечко од Манчестер Юнайтед VIP карта, дете некој што го тренира. Ете ти го сум. Авио билет платен, картата, ќе не земеш нас сам. Ова е реалност. Е, ова е мојата визија за тебе, што сакаш ти да имаш. Фала бе, немаш. Тоа е тоа, дечки. Запишувајте се у ФК Водно. не ви кажав. Уште ова има тоа. Имам план од септември. Сакам и женски фудбал девојчиња. ФК Водно, да, девојчиња. Така да. До сега слабо е развиен фудбалов, женски фудбал. Да, и сакам и тоа
а и онака да се влезе исто како со, со момциве, исто така и со девојки, да сакам да направиме нешто бум и тоа да биде. Епа, тоа немало да се. Мај 2025-та си букиран. Да, тука, разговарано и со, и со директорка од школа, и со наставниците кои премногу ми помогнаа за, за све тоа во школа, ова што ми е клубов, премногу ми помогнаа директорки, наставници, све. И ми ја кажав идејава. То есть и они ми продолжија нешто, им ја кажав идејава и сега гледаме само да створиме најверојатно од септември, а може и ја сакам исто порано да се трне, за дечињава ќе има некои предности у школу што се што, што учат и од тоа ќе да придобиеме плюс девојчиња да направиме некоја револуција. Револуција реално ќе го направиме. Ова, ова, да. Е, ова е револуција. Next level. Значи да имаме и женски, знаеш како како клубови жаре, пак, пак да кажам, паметот ми е све, све, не ми е овде у Македонија, искрено, тоа све што го гледам го примамо на ме. Секој, секој клуб има и женски клуб. Има. Сакам да биде тоа така. Кире, ти си ретка мадафака, не, не да ти посакувам, ке ти се оствари све што си замислил, ти, ти, ти го правиш. Така да фала ти уште еднаш и стварно едва чекам па да се видиме. Фала и момци на све, искрено, јас тоа го зборев и на сите, првиот подкаст, имав од вас имам страшна подршка, и од првиот подкаст имаше многу позитивни коментари, се имаше и луѓе што, што не знаете, сега да ви кажам искрено, не знаете колку дечиња ми дојдоа од, од подкаст. Ајде, сега уште да, мило, супер. Да, многу родители доаѓаат, и знаеш, после некој месец од кога, од кога почнаа тренираци, ја ги поминат 2-3 месеци, доаѓаат и викаат, од подкастот го гледавме, вака така се се случи, баш ми е премногу драго. Мило ми е што знаеш, она се пратиме цело време, за тука сте ми, цело време сте ми тука, и за ова, ова реално ми е многу голема поддршка за било што да правам, знаеш. Знаеш, ова, ова не можеш ти да го да го кажам јас, да ги соберам, да да разговарам со со сите луѓе, да им објаснам некој работи. Народ, ова ми е, да, ова не знам како, фала ви, фала ви премногу за све. Секогаш што ти вратата отворено секој време, се. Фала ви премногу за све. Фала година, ти, дена, секоја година. Секој мајкире. Да. Ајде, чао. Поздрав. Поздрав.